2022 година беше полна со предизвици, како нова локална власт и покрај кризата и обструкциите од власта, исклучително сум горд што успеавме да сработиме повеќе од 4 години на минатата локална власт. Енергетската криза енормно ни ги зголеми трошоците, но и покрај кризата нашата цел е да изградиме помодерно и поубаво Кочани. Капиталните инвестиции за 2022 година беа во висина од 140 милиони денари. После подолг застој од 4 години, се создадени услови да продолжиме со работа и во оваа година. Креиравме буџет заедно со граѓаните. Овозможивме тие да постават приоритети и нивните идеи да ги преточиме во проекти. Да. Сашко Трајчев, добар ден. Да. Градоначалникот Папазов на телефон. Везе, градоначалниче. Сакам да ви се заблагодарам што го дадовте предлогот за асфалтирање на улицата Кејна Револуција во Ризари. Гледам дека истото беше предложено од повеќе ваши сограѓани. Па да, со тоа се решува еден долгорочен проблем на цело Ризари, бидејќи со тоа се овозможува два излаза плюс за зелата насел. Така, сакам да ви изистам и да ви кажам дека соборавме сили и обезведиме буџет од 41 милион денари. Ќе го реализираме и ќе ми биде мило заедно со вашите сограѓани да го пуштиме во употреба. Бидете поздравени. Фала, градоначалниче, и на мене ќе ми биде уште помило кога ќе дојде денот да го пуштиме во употреба. Благодарам. Биди поздравен. Фала и на вас. Пријатно. Пријатно. Капиталните инвестиции за Кочани за 2023 година се во вредност од над 100 милиони денари. Се обврзувам дека ќе се изгради објект за домување на лица од социјален ризик, ќе се реализира проектот за реставрација на споменикот на слободата во Кочани и ќе се опреми мултикултурниот центар во Кочани. Следува уште една година во која ќе докажеме дека со посветена работа промените се случуваат, а делата се чувствуваат. Во нашата општина има новости, има разлика, има проекти и инвестиции. Мојата улога како градоначалник е да ве направам горди, да ја оправдам довербата. Мојата одговорност е Кочани да биде урбана општина, општина која се развива и општина за сите луѓе. Почитувани жители на општина Кочани, во вашата општина има новости, има разлика, има проекти и инвестиции. Тргнавме и со сигурност можам да кажам дека одиме во вистинска насока. Заврши времето на власт без одговорност. Ќе биде тешко и во период кој што следи, но се обрзувам на посветена работа во 2023 година, која ќе го подобри животниот стандард. Изминатата година во Општина Кочани се инвестираа повеќе од 140 милиони денари во капитални проекти. Оваа година продолжува офанзивата во реализацијата на капиталните проекти. Конечно ќе започне да се гради улица број 7 на Пониква и конечно ќе се опреми планинарскиот дом на Пониква. Ова ќе биде инвестиција вредна 10,5 милиони денари, кој е значаен проект за вас. Ова се промените на дело.